sastanakot organiziran od strane na Stupanska komora na Her türlü tehlikeyi hiçe sayarak Türkiye'de bakanlarınızla birlikte 6 vilayeti kapsayan ve bir uçtan bir uca ülkeyi seyahat ederek iş adamlarına Makedonya'daki iş ve yatırım imkanlarını anlattığınız seyahat ülkenize olan üstün sevginizin kanıtı olması yanında Türkiye'ye olan müspet duygularınızın da belirtisiydi. Sanıyorum ki Türk iş adamları da sizdeki bu samimiyete karşılık vererek son yıllarda Makedonya'ya direkt yabancı yatırım yapan ülkeler sıralamasında en üst seviyede yerlerini almışlardır. Не доброт аргумент дека Македонија брзо прераснува во мощна и привлечна европска дестинација, се одлучните искуства на одличните искуства на огромен број турски бизнисмени кои се повеќе се присутни на македонскиот пазар. Ниту еден бизнис форум не може да го надомести гласот на задоволните бизнисмени и инвеститори кои покажуваат се поголем интерес за Република Македонија. Република Турција не е само еден од нашите најголеми политички сојузници. Туку таа прерасна и прераснува во се поважен економски партнер. Во однос на прашањето кое се однесува лично за мене, јас ќе кажам дека јас мојата